Започнува Актуелна тера. Еве ги настаните на денот. Четири лица со тешки телесни повреди во синоќешната незгода. Жолтата фаза не стаса. Битолскиот универзитет подготвен за уписите. Соживотот не се прави со реклами, велат од ИВЗ. Четири лица се со потешки телесни повреди во вчерашната сообраќајка, а во битолската болница на лекување се уште 10 лица. Јавен обвинител и увидна екипа на СВР Битола направија увид со цел да се откријат причините за несреќата. Маја Богоевска. Вчера попладнето во битолската болница беа примени 21 лице кои беа повредени во тешката сообраќајна несреќа што вчера во 15 часот и 30 минути се случи кај мостот на реката Шемница, на патот Битола Демир Хисар. Од вкупниот број повредени во битолската болница има уште 10 од нив, од кои потешка е состојбата на една пациентка. Од вчерашната сообраќајна незгода во клиничката болница Битола денеска на болничко лекување се задржани уште 10 пациенти. Значи, вчера имаше 21 пациент кој што помина низ клиничката болница Битола, денеска уште 10 пациенти се хоспитализирани во болницата и тоа на различни оделенија. Една пациентка е со тешки телесни повреди, таа е во службата за анестезија, реанимација и интензивно лекување, значи е свесна, контактибилна, се прават сите потребни дијагностички и терапевтски процедури, како во текот на вчерашниот ден, така и денеска се продолжува со истиот континуитет. Каков ќе биде исходот понатаму, значи не можеме да кажеме, меѓутоа станува збор за тешки телесни повреди. Четворица пациенти уште се останати на оделението за хирургија, хоспитализирани, тие се во добра општа состојба. Еден пациент е задржан на ортопедското оделение, тој е без фрактури и најверојатно во наредните дена ќе биде пуштен на домашно лекување. Останатите четири пациенти од ортопедско се пуштени на домашно лекување. Тројца пациенти уште се задржани на оделението за неурохирургија, тие се свесни, контактибилни и се со лесни телесни повреди. И уште еден пациент е задржан на оделението за максилофацијална хирургија. Од СВР Битола велат дека учесници во сообраќајката се два автобуса со битолски регистрации, едниот превезувал работници, а другиот патнички автобус. Во сообраќајната незгода учесници се возило автобус Рено со битолски регистерски таблици, управувано од возач со иницијали П.М., 55 годишен, од Крушево, кој во незгодата се здобил со телесни повреди. Возило автобус марка ФАП Санос со битолски регистерски таблици, управувано од возач Т.Ј., 43 години, од Крушево, кој исто така во незгодата се здобил со телесни повреди. Во сообраќајната незгода, 21 лице се здобило со повреди, од кои четири лица со тешки телесни повреди. Повредените лица се на возраст од 19 до 59 години. Сообраќајната незгода настанала при судир помеѓу возилата кои излетале од патот, од кои едното во реката и се превртело. Од полицијата потенцираа дека не е првпат на ова место да се случуваат сообраќајни незгоди. Со оглед на тежината на сообраќајната незгода и тоа што возачите се повредени, на возачите е земено крв и урина. И допрва ќе се утврдуваат причините за незгодата. Местото каде што е случена сообраќајната незгода е црна точка, познат место каде што и претходно се случувале повеќе сообраќајни незгоди. Така, на пример, пред нецел месец е случена сообраќајна незгода каде што двајца учесници беа со тешки телесни повреди. Патот Битола Демир Хисар вчера беше затворен до 18 часот и 45 минути. Увид на местото е извршен од јавен обвинител и увидна екипа на СВР Битола. Прибрани се доказни материјали со цел да се откријат причините за несреќата. Македонија, односно Охридско-Преспанскиот и Полошкиот регион, влегоа во жолта алертна фаза. Министерството за здравство со препораки и упатства како да се справиме со жешкото. Охридско-Преспанскиот и Полошкиот регион денеска ќе бидат зафатени со жолта, односно алертна фаза, според најавите на Метеоалармот од Управата за хидрометеоролошки работи. Со температури кои ја дефинираат алертната фаза ќе бидат опфатени Охрид, Струга, Дебар, Ресен, Тетово, Гостивар, Кичево, Маврово и Македонски Брод. За денеска во земјава е најавено температурата да достигне до 38 степени Целзиусови, а повисоки температури до 39 степени се најавуваат до крајот на неделата. Министерството за здравство соопшти дека граѓаните од тие региони, како и останатите граѓани, треба да ги почитуваат општите препораки за населението за заштита од високите температури, како што се заштита од директна сончева изложеност, избегнување престој на отворено во период од 11 до 17 часот, консумација на лесна храна и течности, хигиена на раце и хигиенски начин на подготовка на храната и редовно земање на терапијата кај хронично болните лица. За заштита на населението од високите летни температури се препорачува во текот на екстремно топлите денови да се остане повеќе во затворени простории, пред се климатизирани, а при неопходен престој на отворен простор во овој период да се најде можност за почести одмори под сенка, да се носи светла и лесна облека, а при директна изложеност на сонце да се носат заштитни очила и капа. Светлите бои ја рефлектираат светлината. А при сончање да се користи крема со висок заштитен фактор, да се внесува помало количество храна, главно овошје и зеленчук, а помалку масна храна, да се внесуваат големи количества течност и најдобро обична вода за пиење, а да се избегнуваат алкохолните пијалаци. При влегување во возило потребно е тоа одреден период да се проветри, а хронично болните лица редовно да ја земаат препишаната терапија во консултација со матичните лекари. Поради високите температури, зголемената можност за појава на труење со храна и цревни заразни заболувања стои во соопштението, се препорачува задолжително миење на земјоделско-градинарските производи, свежиот зеленчук и овошјето пред нивната употреба, термичка подготовка на храната и нејзино конзумирање во многу кус рок по подготовката, и ако тоа не се направи, така подготвената храна да се стави во фрижидер на 8 степени, а пред употреба да се загрее на 100 степени, да се избегнуваат производи кои термички не се обработени, како мајонези од домашни јајца, а внимателно да се конзумира сладолед и разни кремови. Од Министерството потсетуваат дека граѓаните имаат можност да добијат здравствен совет во однос на почитување на препораките за заштита од високи температури и информации од превентивен карактер на мобилните едукативно-здравствени пунктови поставени во сите градови во државата. Се зголемува бројот на туристи. Податоците покажуваат дека странски туристи се повеќе ја посетуваат земјава за разлика од домашните. Во јуни статистиката регистрира вкупно 70.673 туристи, што претставува раст од 4,2% во споредба со истиот период лани. И бројот на ноќевања за истиот споредбен период е зголемен, и тоа за 1,5%. Сепак, негативен тренд е забележан кај домашните туристи, каде бројот е намален за скоро 11%, за сметка на странските посетители, каде се зголемил за над 11%. Битолскиот универзитет го дополни конкурсот со нови слободни места. Годинава има 3665 на сите единици на универзитетот. Оттаму велат: „Ние сме правиот избор“, а тоа го потврдуваат и завршени студенти на челни позиции. Денеска е првиот ден од пријавувањето на идните академски граѓани. Факултетите подготвени ги отворија вратите. Битолскиот универзитет, иако го објави конкурсот со слободни места, истиот претрпи измени. Со веќе објавениот конкурс за прв циклус на студии, кој што е дополнет со дополнителен број на места за Факултетот за туризам и угостителство Охрид, во оваа прилика сакам да изразам нашата благодарност до Министерството за образование и наука и до владата, затоа што излезе во пресрет на нашето барање за дополнителен број на студенти, така да во овој нов сега конкурс, изменет и дополнет, ќе имаме вкупно 3665, значи, слободни места на сите единици во рамките на универзитетот. Денеска, утре и в петок се уписите за првиот циклус студии на сите членки на универзитетот. А вториот циклус на студии, конкурсите, значи, ќе бидат објавени, како што спомнав претходно, накнадно. Уписите ќе бидат во септември, во октомври и во ноември, во соодветни термини, додека за првиот уписен рок, вториот термин е на почетокот на септември, а третиот термин е 15 септември. Значи, во целиот овој период имаме еден размак од месец дена, заинтересираните кандидати ќе можат преку средствата за информирање, преку веб страната на универзитетот, преку непосредни контакти, преку сето она кое што значи нивна можност за информирање во услови кога светот е сега еден глобално село, кога се тие комуникации се можни, да се информираат и за студиските програми, кои што се во огромен број, и за професорите, и за сето она што го нудиме како предметни програми, и да го направат нивниот вистински избор. Пораката од универзитетот е дека ако идните студенти го изберат Битолскиот, нема да згрешат, бидејќи ќе изберат традиција, искуство, сигурност и сигурен пат кон професионалната ориентација, место каде ќе добијат можност за валоризација на знаењата, поттик на интелектуалната способност на поединецот, а тоа е патот за станување движечка сила во општеството. Атанасовски додава дека информациите за кадарот, програмите и самите факултети се добиваат најмногу од актуелните студенти. Кои што се на некои функции, имаме многу завршени студенти, дипломци, кои што успешно ја продолжуваат кариерата на други институции, се на врвни позиции, кај нас во државата на најврвната позиција е дипломиран економист од нашиот универзитет, така да сме докажале дека како универзитет продуцираме кадар кој што има квалитети и способности. Повикот за упис останува отворен, а самиот поединец одлучува за својата иднина и тоа дали амбицијата, идејата и желбата ќе ги претвори во резултат. И еве што ќе гледате во продолжение. Достоинство за рамковниот. Останете со нас, се враќаме по паузата. Вашето мислење нам ни е важно, затоа што Тера телевизија е на страната на гледачите. Искажете ги вашите ставови на нашиот веб портал tera.mk. Дали ја користите услугата Мој термин? Секогаш задолжително. Понекогаш? Никогаш. За резултатите од анкетата, читајте на tera.mk или гледајте во вестите на Тера телевизија. Денеска жолта предупредувачка фаза во земјава, погодени од топлотниот бран ќе бидат Охридско-Преспанскиот и Полошкиот регион. Символично денеска се одбележуваат 13 години од потпишувањето на Охридскиот рамковен договор, кој донесе низа уставни и законски измени. Манастирот Свети Јован Бигорски од денеска ќе биде поврзан со обновен пат до регионалната делница Маврово-Дебар. Утре, 14 август, на државните универзитети започнува пријавувањето за додипломски студии во академската 2014-2015 година во првиот уписен рок. Вкупно 12 лица починаа во Данска изминатиот месец од опасната бактерија листерија. Надлежните веќе имаат сомнителен производ за кој се смета дека е извор на труењето. Една од најубавите жени на сите времиња меѓу последните диви од златното доба на Холивуд, Лорин Бекол, почина вчера на 89 години од мозочен удар во својот стан во Њу Йорк. По повод 13 години од потпишувањето на рамковниот договор, Секретаријатот за спроведување на Охридскиот рамковен договор организира трибина на тема „Втора декада Охридски рамковен договор, потреба и обврска на патот кон евроинтеграција“. За поуспешна примена на Охридскиот рамковен договор потребна е заедничка визија, без било која етничка заедница во земјава да се почувствува обесправена, се согласуваат учесниците на дебатата. Не може да очекуваме важен напредок во активното проширување на оваа рамка која го стимулира договорот, додека една страна тоа го гледа како добивка, а другата страна како едно нужно зло. Треба да градиме една заедничка визија за тоа што претставува овој документ и до каде нејзиниот дух влијае во нашето општество. Нема дилема околу дефинирањето на договорот, сметаат претставниците на академската јавност. Сметам дека сите овие промени што настанува со Охридскиот договор мора да се реализираат во рамките на либерално-демократските принципи и процеси. Тоа значи дека мора да се отвори целокупната структура кон најзначајните прашања целосно. Дел од говорниците со забелешки за отсуство на претставници на владеачката ВМРО-ДПМНЕ на настанот. Имам впечаток дека Кога колегите од ДУИ, кога говорат за духот, мислат за некој добар дух, како Каспер од цртаните филмови. А од друга страна, владеачката партија кај мнозинската заедница, кај Македонците, ВМРО-ДПМНЕ има некоја улога на истерувач на духови. Сѐ она што ќе го спомене ДУИ за нив не е добриот дух, туку се некои зли духови и се обидува на тој начин да собере поени. Лесно е да се занемарат придобивките од договорот кои произлегуваат од досегашната примена, велат дипломатите. И уште многу треба да се направи за да се создаде вистински демократска земја и просперитетна земја овде во Република Македонија. И мислам дека овие настани не потсетуваат дека сѐ уште постои поделба во оваа земја. И ако ги игнорираме таквите поделби или ако се преправаме дека не постојат, или ако не направиме ништо во врска со нив, тогаш заземаме еден опасен пат. Инаку денешната дебата беше насловена „Втора декада Охридски рамковен договор: потреба или обврска на патот кон евроинтеграцијата“. Денеска од партијата Достоинство од Битола, од пред споменикот на паднатите бранители се огласија истакнувајќи дека не признаваат никаков договор кој нема функција да го подобри меѓуетничкиот соживот во земјава. Денес е 13 годишнина од постоењето на рамковниот договор. Иако поминаа толку години од конфликтот во 2001 година, сепак раните и сеќавањата се сѐ уште свежи кај сите бранители. Ние, како Достоинство, никогаш нема да прифатиме, признаеме или одобриме било каков договор со оние кои зедоа оружје во рака против оваа држава и народ. Во конфликтот во 2001 година и после тоа, бранителите, нивните семејства, загинатите и живите, станаа граѓани од втор ред во својата сопствена држава. А што добија албанските така наречени борци? Да се потсетиме, челни позиции во најзначајните државни институции. Со вакви потези, етничкиот соживот, кој и онака е кревок, власта не може да го направи постабилен. Дали пак со постоењето на рамковниот договор се спречи каменувањето на полицијата? Дали пак власта свесно се појавува на чествување кај спомен обележја на загинати бранители, а кај некој не? Дали смртта на некој загинат бранител е повеќе, а на некој помалку значајна? Кој се појавил пред спомен обележјето на овие бранители, на овие војници, на овие припадници на безбедносните сили и полицијата? Да напомениме дека семејството на Маријан Божиновски сѐ уште не е обештетено. Дали пак некој се заинтересирал за живите бранители или пак можеби остварил средба со нив? И после сето ова се поставува прашањето: која и каква поука да извлечат младите генерации од настаните и конфликтот во 2001 година? Една мисла вели: патриотите секогаш говорат за умирање за својата земја, но никогаш за убивање за неа. Соживотот не се прави само преку реклами, туку преку конкретна работа, вели генералниот секретар на ИВЗ, Маја Богоевска. На последната меѓуверска конференција, Исламската верска заедница не зеде учество по втор пат. Од ИВЗ велат дека имаат добра соработка со сите верски заедници, а со МПЦ се собирале три до четири пати годишно. Не постои никаков проблем помеѓу Исламската верска заедница, МПЦ и другите верски заедници. Организатор на Светската конференција за дијалог меѓу религиите не беше МПЦ, туку Владата на Република Македонија. И ние имавме наши забелешки за владата, бидејќи 2010 година имавме договор за наше учество у конференцијата од 2010. Договорот беше дека одма после конференцијата ќе треба да се почнува да се работи, да се обновува Прилепската џамија, џамијата у Лажес, како старо барање со декади веќе, и некои други отворени прашања. Но од 2010 па се до 2013, кога беше конференцијата, третата поред, работите останаа таму кај што беа. И така да ние немавме никаква можност да учествуваме во една таква конференција, бидејќи за соживот не се работи само преку реклами, се работи преку конкретна работа. Ние продолжувавме да имаме добри односи со сите верски заедници. Тој вели дека договорите треба да се почитуваат до крај. Нашето неучество во конференцијата не беше поради верските заедници, туку поради владините институции. Тие ветија, потпишаа договори и не почитуваа ништо. Така да, ние остануваме на тоа дека тие договори што се потпишуваат со една верска заедница треба да се почитуваат до крај и ние да имаме чист образ пред нашите верници кога веќе кажуваме нешто и треба тоа да се остварува. Ние јавно јавивме тогаш дека учествуваме на втората конференција, бидејќи имаме договор со Владата на Република Македонија, односно Министерството за култура, дека ќе се обновува Прилепската џамија и затоа ќе учествуваме. Од 2010-та ништо не беше остварено. Дадовме и пари како Исламска верска заедница за првата фаза за обнова и сепак немаше никаков ефект. Така да, од 2013 едноставно не гледавме никаква причина за нашето учество, а тоа не значи дека имавме лоша соработка со другите верски заедници. Владините институции треба да ги почитуваат договорите и да придонесуваат за решавање на проблемите, додава Тахири. Еве што донесува светот. 12 лица починаа од листерија во Данска. И за други вести од светот, по кусата пауза, останете со нас. Промоција на книгата „Битолчанката, мајка шумлјанска“. Чувари на галаксијата и Платеници во 3D киното во нашиот град. Се одржа уште едно издание на Басфест. The Sound Messengers со настап во кафе бар Интермецо. Меѓу уапсените џихадисти кои полицијата ги уапси во Косово има и македонски државјанин, јавија локалните медиуми. Според информациите, станува збор за 32-годишниот Бесим Шабани, кој подолго време живеел во Урошевац. Тој е еден од 40-те мена осомничени за учество во борбите во Сирија и Ирак и за поддршка на терористички организации. Тие денеска биле сослушани во Приштина, пошто им бил одреден 48-часовен притвор. Светската здравствена организација ја одобри употребата на експериментални лекови за борба против смртоносниот вирус Ебола, од кој што досега умреа повеќе од 1000 луѓе. Експерименталниот лек Тримап, кој никогаш порано не бил тестиран на луѓе, им беше даден на двајца Американци и еден шпански свештеник, кој што подоцна почина. Во Србија пак 14 лица кои што допатувале од африкански држави се под надзор. Од Институтот Батут соопштија, тоа е стандардна процедура и сите луѓе што доаѓаат од загрозени подрачја на аеродромот минуваат низ контрола на санитарна инспекција. И во Албанија се приведени 40 имигранти, од кои петмина имаат симптоми на овој смртоносен вирус. Појавата на листеријата поврзана со заразено данско месо однесе од септември минатата година 12 човечки животи, од кои повеќето во последните три месеца, објавија вчера данските власти. Министерството за храна, земјоделие и рибарство на Данска објави вчера дека по 11 месеци конечно е утврдено дека причината на заразата е популарниот засолен месен нарезок рулер полсе, што на дански би значело ролован колбас, а која го произведува еден производител во близина на главниот град Копенхаген. Како што е познато, листеријата, од која во Македонија изминативе неколку месеци починаа четири лица, може да предизвика фатални инфекции, особено кај мали деца и повозрасни лица со ослабен имунитет. Особено може да биде опасна за бремените. Опасната бактерија може да разболе човек најрано за 15 дена, но дури и по 70 дена кога преку храна ќе биде внесена во организмот. Не се пренесува од човек на човек, но смртноста е многу висока. Од септември 2013 година во Данска се регистрирани 20 заболени од оваа болест, од кои 15 случаи се регистрирани од јуни годинава. Починале вкупно 12 луѓе, првиот на 13 септември лани, а последниот на 9 август годинава, пренесува Reuters. Данските санитарни власти ја покренаа истрагата дури на 26 јуни годинава и биле потребни повеќе од 30 дена да се утврди изворот на заразата. Украина нема да го пушти на својата територија ниту еден од хуманитарниот конвој наменет за источните проруски побунети региони, изјави денеска министерот за внатрешни работи Арсен Аваков во очигледната намера на Киев да предизвика притисок врз проруските бунтовници кои не може воедно да го порази со предизвикување хуманитарна катастрофа во двата бунтовнички центра Луганск и Донецк. Никаков Путинов хуманитарен конвој нема да мине низ областа на Харково, североисточна Украина, каде што првично, по инсистирање на Украинското министерство за надворешни работи, беше одредено на украинска територија да мине руски хуманитарен конвој со 287 камиони и 2000 тони основни продукти, храна, вода, лекови и генератори. Украина може да прими која било хуманитарна помош само во соработка со меѓународно право и само од Меѓународниот комитет на Црвениот крст, изјави денеска украинскиот премиер Арсениј Јацењук. Денеска се очекува рускиот хуманитарен конвој да пристигне на украинската граница и покрај тоа што во вторникот Киев позитивно и одговори на Москва на барањето за доставување на 2000 тони помош во источна Украина, каде траат судирите меѓу украинската армија, проруските бунтовници, откако беа прецизирани сите поединости за содржината на пратката, начинот на транспорт и маршрутата, како и начинот на делење. Портпаролот на Меѓународниот комитет на Црвениот крст во Киев изјави дека разговорите за руската хуманитарна помош уште се во тек, се очекува конвојот подолг од 3 километри да пристигне до украинската граница вечерва. 12 украински доброволци кои се бореле против проруските сепаратисти во источна Украина се убиени рано утринава, а за сега непознат број се заробени откако нивниот автобус паднал во заседа на сепаратистичките сили, соопшти портпаролот на екстремно десничарската организација Десен сектор. Сепаратистите отворија оган врз автобусот што борците од Десен сектор ги превезуваше на борбената линија кај селото Мандрикино, на пристапите кон бунтовничкото упориште Донецк, изјави портпаролот на Десен сектор, чии припадници се борат на страната на украинските вооружени сили. Според него ова е нивна најголема поединечна загуба од почетокот на воените дејствија во источна Украина во текот на април годинава. Набљудувачите на Обединетите нации за правата на малцинствата денеска апелираа до меѓународната заедница да преземе итна акција за да се избегне евентуалниот геноцид над припадниците на заедницата јазиди во Ирак. Илјадници припадници на оваа верска заедница се заробени на планината Синџар, северозападен Ирак, по офанзивата на џихадистите од Исламска држава. Сите можни мерки мораат веднаш да бидат преземени за да се спречи евентуалниот напад во следните денови или часови, изјави експертот на Обединетите нации за правата на малцинствата Рита Ајзак. Хуманитарна помош за загрозено население од воздух достави Светската здравствена организација, САД и Франција. Портпаролот на УНХЦР Адриан Едвардс истакна дека околу 35.000 луѓе успеале да ја напуштат планината и тргнале кон Сирија, откаде преминале во Курдистан во Ирак. Додека светот сѐ уште е во шок по смртта на еден од најголемите комичари Робин Вилијамс, уште една тажна вест од Холивуд. Една од најубавите жени на сите времиња, меѓу последните диви од златното доба на Холивуд, Лорен Бекол, почина вчера на 89 години. Актерката која беше во брак со легендарниот Хемфри Богарт починала од силен мозочен удар во својот стан во Њу Йорк. Русокосата убавица, позната по својот длабок глас, имаше забележителни ангажмани како модел и како филмска и театарска актерка. Со светска слава се стекна во 40-тите и 50-тите години од минатиот век, но продолжи да работи до пред својата смрт. Родена е на 16 септември 1924 година како Бети Џоан Перски во њујоршки Бронкс. Интересно е што таа е единствена добитничка на Оскар која била мажена за двајца оскаровци, Хемфри Богарт и Џейсон Робертс. Имаше три деца, ќерка и син со Богарт, со кој беше во брак од 45-тата до неговата смрт во 57-та година, а еден син со Робертс. Сега да го видиме времето низ бројки. Какво ќе биде времето утре во Европа? За време утре на Балканот. Какво ќе биде времето утре во Македонија? Следува временската прогноза за времето утре во регионот. Какво ќе биде времето утре во Битола? Следува временската прогноза за следните денови во Битола. Какво ќе биде утре времето во Ресен? Следува временската прогноза за следните денови во Ресен. Еве ја прогнозата за времето утре во Прилеп. Какво ќе биде времето во наредните денови во Прилеп? Какво ќе биде времето утре во Кичево? Следува временската прогноза за следните денови во Кичево. Почитувани, тука е крајот на денешниот Актуел. Останете со програмата на Тера.